Најстариот бруцош на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е 60-годишниот Томас Ендербицин од Швајцарија. Доаѓа од градот Кеборен во кантонот Швиц и е градежник со завидна кариера. Зошто Томас се одлучи на 60 години да се врати во студентските клупи и зошто во Штип? Пензијата не ми е доволна. Со дипломата, тоа ќе биде подобро за мојот семеен домашен буџет. Томас Ендербицин планира редовно да посетува настава, поради што со семејството ќе се пресели и ќе живее во Штип. Ќе студира македонски јазик на Филолошкиот факултет, бидејќи македонскиот му е омилен јазик, ни кажа нашиот соговорник на оскуден научен македонски. Македонски. Швајцарија е македонски. Швајцарскиот ентузијаст се дружел со нашинци во Швајцарија, кои му го посочиле Штипскиот универзитет како вистинско место за студирање, а Штип добро место за живеење. Моите македонски пријатели ми го препорачаа Штипскиот универзитет како добра можност да ја збогатам својата наобразба. Имам годишна виза и не е проблем за мојот престој. Инаку убаво е тука да се живее и студира. За почеток, Томас ќе живее во Горни Балван, кај неговиот пријател, а подоцна стамбеното прашање ќе го решава соодветно. Во секој случај, неговото ново место за живеење е Штип и Македонија.